Chicks like you, give us a good name, use your body for the fame game. Познатиот легендарен поп изведувач на македонската музичка сцена Драган Мијалковски, со кој растеле многу генерации, на почетокот на месец март во Универзалната сала ќе одржи голем концерт. Легендарниот пеач вели дека овој концерт го доживува како музички портрет на голем број уметници и презентација на авторите, потписници на неговите песни. Мијалковски изјавил дека во овој проект сите се вклучиле со голем ентузијазам. Во Универзалната сала пред присутните, Мијалковски ќе ги отпее познатите безвременски рефрени од минатото. А како што изјавува пеачот, особено задоволство му представува тоа што на бината ќе настапи заедно со ревискиот оркестар, со кој по многу години повторно се сретнаа на Скопскиот фестивал, одржан кон крајот на 2012 година. Холивудската актерка Дженифер Анистон конечно откри која ќе застане на Лудиот камен. Таа и незиниот вереник Џастин Тероу ќе го кажат судбоносното да следниот месец. Венчавката ќе се одржи неколку недели по церемонијата за доделувањето на Оскарите на 24 февруари. Иако Дженифер се труди да ги сокрие деталите, некои информации сепак се појавија во јавноста. Односно се шпекулира дека кума ќе и биде најдобрата пријателка Кортни Кокс, со која заедно глумеа во серијата Пријатели, а на венчавката ќе има 50 на гости. Освен тоа, миленичката на Холивуд Анистон моментално ја пишува и својата автобиографија, во која ќе ги открие сите тајни на Холивуд. Во книгата Дженифер нема да се одмаздува на оние што ја повредиле, но ќе проговори за проблемите со кои се среќаваат младите кои ја започнуваат кариерата во Лос Анџелес, но автобиографијата најверојатно ќе излезе по нејзината венчавка. Австралискиот милиардер Клајв Палмер ќе гради копија на добро познатиот брод Титаник. Првата пловидба на новиот Титаник се очекува да биде во 2016 година. Милиардерот изјавил дека иако бродот се уште не е изграден, сепак постои огромна заинтересираност меѓу луѓето за патување со него. Некои луѓе веќе понудиле и по $1 милион за првата пловидба во 2016 година. Колку ќе чини изградбата на Титаник за сега останува тајна. А она што се знае е дека новиот брод ќе биде исто толку луксузен како оригиналниот, но ќе има вградена најнова безбедносна и навигацијска опрема, за да не се повтори трагедијата. На неговите дизајнери ќе им помага тим за историски истражувања, за бродот што повеќе да биде веродостоен на оригиналот. Титаник беше најголемиот и најлуксузниот прекоокеански брод кој потона на 15 април 1912 година, а во него загинаа повеќе од 1500 луѓе. Голем број на филмски ѕвезди со британско потекло го освојуваат Холивуд секоја година, но се прашувате ли кој од нив е најплатен? Комичарот Саша Барон Коен е прогласен за најдобро платен британски актер во Холивуд за 2012 година. Неговата заработка изнесува над 20 милиони евра. Овој успех Коен им го должи на своите остварувања Диктатор и Клетници, кој наидоа на одличен одзив кај публиката во киносалите. Интересно е што Коен ја презеде титулата на најплатен британец во Холивуд од звездата на сагата Самрак Роберт Патинсон, но сепак не успеа да се најде на листата на најплатени актери според Forbes, од причина што не бил доволно познат. Chicks like you, give us a good name, use your body for the fame game.